Добро вечер во Топ тема. Новиот сој на коронавирусот или британскиот сој го има и во Македонија. Тоа е потврдено токму денеска и на оваа тема разговараме вечерва со главниот истражувач на лабораторијата за генетика на клиниката Жан Митрев, каде што е откриен новиот сој на вирусот, доктор Горан Кангуловски, кој работи или е собственик и на компанијата Bioengineering со својот брат. Добро вечер и добро дојдовте во Топ тема. Благодарам на поканата. Со нас вечерва е и доктор Александар Петличковски, директор на Институтот за имунологија при Медицинскиот факултет во Скопје. Добро вечер и за вас, еднакво стручен за темата вечерва, коронавирусот, вакцините и што секе влијае натаму на ширењето или запирањето на пандемијата. Во Топ тема вечерва донесуваме и кусо интервју околу набавката на вакцините против COVID-19 со Министерот за здравство Венко Филипче. Но најпрво да почнеме со она што е ново. Докторе Кангуловски, како е откриен новиот сој на коронавируса? Денеска објавивте дека пациентот кај кого е откриен е веќе оздравен. Така. Како го откривме? Методата се вика РНК секвенционирање. Со таа метода буквално се декодира генетскиот материјал на вирусот, односно буква по буква се гледа дали во тој изолат од вирусот се акумулирани генетски мутации или промени во самиот генетски код на вирусот. Е сега вирус како вирус, нели тоа е еден мал генетски дел на материјал и со секоја делба во нас, во секој пациент, со секоја негова делба, бидејќи таа е неперфектна, има потенцијал да се акумулираат мутации. И до сега се откриени, мислам дека и илјадници мутации во коронавирусот. Да, но ова е ретроспективно, ова е нов сој на вирусот, но што се издвои, нели? Така, но кога имаме одредена комбинација на мутации кои до некада ги променуваат особеностите на самиот вирус, на пример го прават посклон кон полесно пренесување, или посклон кон избегнување на имуноодговор, или посклон кон зголемување на симптоматологијата, тоа го дефинираме како одреден сој. Добро. На вирусот. Но како дали ги испитувате, значи сите кои се тестираат во клиниката Жан Митрев, понатаму ги испитувате сите тие каде што е позитивен, каде што така, е вакциниран вирусот? Хоспитал, тие што биле во болницата, бидејќи се работи за пациент кој бил лекуван во Жан Митрев. Или по случаен избор тоа? На светско ниво, во ова се најдобри во Англија, во Велика Британија, на светско ниво препораката од Светска здравствена организација, ECDC, Европска комисија, барем 5% од сите позитивни изолати да се секвенционираат, односно да се декодираат, за да откриваме дали состојбата во една земја е иста, дали се менуваат соеви на вирусот, дали произлегува некој нов, ако произлегува, какви особености има. Сега за сега најдобри во тоа се британците, бидејќи мислам дека секвенционираат околу 10.000 примероци неделно. Во Македонија и во најголем дел од земјите многу слабо се секвенционира, односно многу слабо се декодира. Знаеме колку има позитивни, колку негативни, но не знаеме какви особености има тие вирус, тие изолати во кои имаме позитивен наод на вирусот. И затоа апелирам, не само јас, туку и Светската здравствена организација, и не само во Македонија, туку било каде во светот, барем 5% од сите позитивни изолати да се секвенционираат. За да следиме, пред неколку месеци сме имале некој одреден тип на сој во Македонија на вирус, сега најверојатно со првава детекција на новиот британски сој, кој знаеме какви особености има, според првите објави во Велика Британија, знаеме дека многу полесно се пренесува. За околу 70% полесно се пренесува. Например, ако требало да се заразат 10 луѓе, ќе се заразат 17 луѓе. Тоа е сигнификантна бројка. И токму ради сите овие работи, треба да ја следиме еволуцијата на вирусот. Промената на особеността на некој вирус. Колку примероци вие земате за да дојдете? Ние момента кој ги испитувате, еве јас се обидувам малку да го поедноставам јазикот на така, кој зборуваме. Мислам тоа е континуиран процес. Добро, ние колку дневно да речеме за да достигнеме. До сега имаме секвенционирано над 30 на примероци и во иднина планираме околу 50 до 100 да секвенционираме во наредниот период.
И плюс тоа имаме одредена PCR технологија со која ги селектираме сите пациенти кои се потенцијално суспектни за тој коронавирус. Дали овој пациент бил таков да, случај го, и зошто? Предходно го селектиравме како суспектен, бидејќи имаме некој потаргетиран пристап, сакавме да откриеме дали има или нема британски сој во Македонија. Сега откривме дека има. Во иднина ќе сакаме да знаеме колкава е бројката, колкава е превалентата на тој вирус. Сега, ако е под 1%, да видиме за неколку недели колкава превалентата ќе стане. Се предпоставува дека, веројатно, на кај април-мај, веројатно дека барем 50% од сите позитивни пациенти ќе бидат носители на коронавирусот. Тоа се мислам само симулации. Не треба да ме земат луѓето за збор, али според тие особености на вирусот, математиката го вели тоа. И сега јас затоа апелирам. Се повеќе и повеќе вакви примероци да се секвенционираат за да знаеме, бидејќи има влијание не само врз стратегијата за сузбивање на вирусот, туку потенцијално овие промени на особеностите на вирусот потенцијално би имале и некакво влијание врз вакцините. Сега за сега тоа се тестира. Да, овие соеви, уште не се знае. Тоа дури колегата, мислам, подобро ќе го ќе ви го долови. Да го прашаме доктор Петковичковски, рековте сте се посомневале, има различни симптоми на бидејќи се работи за пациент кој бил заболен и лекуван во клиниката. Така, зошто сте се посомневале? Вие во лабораторијата или лекарите кои го лекуваат? Ние во лабораторијата, бидејќи утврдивме дека позитивниот резултат од тој пациент малку се разликува од позитивни резултати кај други пациенти. Односно дека еден од гените кои генерално се детектираат со PCR методата, кај овој пациент не се детектира. А не се детектира бидејќи има мутација во самиот ген и не дозволува да се детектира со таа PCR метода. И според тоа, преку процес на елиминација, ние утврдивме дека тие неколку пациенти се суспектни и ги секвенциониравме сите. И беше откриен само, само еден. Ово еден. Останатите не беа носители на коронавирусот, иако беа носители на самата делеција во коронавирусот, но останатите 23 мутации не беа носители на нив. Се посомневавме, употребивме таков таргетиран пристап и го откривме. Сега ќе биде релевантно да видиме како се променува превалентата на овој вирус во Македонија. Се надевам дека со преземање на мерки за сузбивање ќе пробаме барем делумно да го неутрализираме пренесувањето на вирусот низ популацијата. Доктор Петличковски, дали кај вас или на клиниката или на институтите се прави исто вакво секвенционирање? Да, малку сакам да се надоврзам на ова што го коментираше доктор Кунгуловски. Значи, прво, мутациите не се неочекувани, така е. И нема изненадување тука. Уште кога се најавија во ноември-декември, кога беше во Велика Британија, цел свет објави дека е многу веројатно дека таа мутација ќе се прошири, ќе завземе големи размери. Така да прашање на момент беше, може би не беше ни декември, ова беше пациент од декември болен, ми се чини, така да, може би да, првите симптоми и предходно се појавиле. Да, првиот тест 29 декември. Зошто не се прават помасовно овие анализи? Затоа што се работи за многу скапа технологија која нема директен импакт на терапијата или на лечењето на пациентот. Тоа е, науката е скапа занимација и затоа најбогатите земји се тука најдалеку отидени. И можат да планираат, да испитуваат. Ние кубуриме со диагностика регуларна, кубуриме горе-долу со терапија, кубуриме со вакцини. Немаме можности да се впуштаме во ова наука. На институтот, на медицински факултет, има технологија, ние не влегуваме во таа зона, бидејќи ние скапа, и пак ќе кажам, директната корист, директниот бенефит не е очигледен. Е за некое понатамошно време. Така што ние сме концентрирани на малку по-земски, да, по-земски работи, по реални проблеми дневни, да кажеме. Ние се занимаваме главно на институтот со серолошки тестови и со тоа горе-долу проценуваме каква е проширеноста на инфекцијата во популацијата. И исто правиме проценка како се движи имунитетот во тек на времето. И веќе имаме некои солидни податоци на над 10.000 анализирани примероци. Знаеме дека имунитетот е тука, дека може да се следи и дека оној што поминува болест прилично добро и прилично долго обстојува со многу добри шанси да не заболи повторно.
Добро, да останеме малку на новиот сој, па ќе се вратиме така околу имунитетот и вакцините. Сепак во лабораторијата во Ману прават, бидејќи таму беше соопштено официјално, дека барем до 11 декември така не беше откриен. Но повторно, тие не ги анализирале сите можни примероци, анализираат по случаен избор некои, некои што одговараат по епидемиолошка анкета, некои кои чудно се однесуваат на ПСР тестовите, на тој диагностичкиот тест за поставување на болест на диагноза COVID. Така што од тие случајни примероци и таму се неколку сакате десетици анализирани. Сакате да кажете, всушност не беше возможно да не дојде кај нас вирусот. Да дојде, тоа сакам да се кажем. Открие. Беше возможно, но на институтот на медицинскиот факултет. Не, ние таа анализа не ја правиме за вирусот. Да, можеме дека ќе да дојде, мислам дека најавувавте вие и порано дека не може да остане Македонија исклучок од цел свет. Ако го имаме во соседството. Така, но повторно, ова апсолутно не е нешто за кревање паника. Бидејќи како зошто? Вирусот, затоа што е нормална работа за вирусот, при тоа вирусот како мутира во правец да стане полесен за проширување, исто така може да мутира во правец да стане полесен на терапија или пократко да живее или не знам потешко да се пренесува, така што апсолутно еден нормален тек на епидемија во еден долготраен толку време, веќе 13 месеци колку се занимаваме со ковид епидемијата, многу е за очекување дека ќе се појавуваат и нови и нови мутации. И не треба апсолутно. Но сепак има паника за овој нов стој на вирусот. На место. Што е тој по развилат, е по заразен, по еве што е по зошто е паниката. Вирусот за да ја предизвика инфекцијата треба да открие, да улови специфични рецептори кај домакинот. Овој вирус со мутацијата на неговиот spike протеин се вика, добива висок афинитет за тие рецептори кај домакинот, повисок отколку предходната основната варијанта. И со тоа, полесна е шансата ако, не знам, треба 100.000 вирусни копии да искашла некој во еден пациент за тој да се зарази, со овој вирус може би 60.000 вирусни копии ќе бидат доволни. Но тоа ништо не менува понатаму, во смисол, клиничк, пак некои луѓе ќе поминат, овој беше баш со лесни симптоми, да, ми се чини вашиот. Па, со средни. Добро. Пак некои ќе поминат без симптоми и пак одреден процент ќе имаат тежок тек на болеста. Значи тоа што полесно се проширува низ популацијата не значи дека ќе имаме многу повеќе тешко болни, тоа само поголем наплив да останува, но пак од друга страна генерално ние гледаме еден тренд на намалување во Македонија, а вирусот го имаме овде, што значи нема место за драма. Што ќе промени според вас? Или дали така, ќе промени? Така, мислам, и сите експерти на светско ниво се согласуваат дека не треба да се дига паника, но сепак треба да се влезе со една доза на предпазливост, бидејќи е некаков нов сој на вирусот кој колегата докторот напомена дека многу полесно влегува во самата клетка, односно многу полесно ја отвара вратата на клетката за да влезе и да ја инфицира клетката, бидејќи многу посилно се врзува за самата клетка, за да ја инфицира истата. Излегуваат сега некои исто така податоци од Велика Британија посебно, кои треба да ги земеме со одредена доза на скепса, но не треба исто така да ги отфрлиме, кои тврдат дека до некаде и смртноста од новиот сој е зголемена за некои 30%, но секако не сме ги виделе ние сите тие студии за да ги треба да ги разгледаме подетално студиите за да ги дискутираме на некој повисоко ниво дали тие бројки се релевантни или нерелевантни, дали има некои недостатоци во статистиката, во самата поставеност на студијата. И затоа викам, треба постојано да се следи еволуцијата на вирусот, треба покрај редовната диагностика, треба и наука, треба да се инвестира во наука, а науката, напоменавме, е скапа. Има две битни импликации ова со новиот сој. Првата е диагностичкиот момент. Ова што го спомна колегата. Значи, ви анализирате три гени, предпоставувам, да, од вирусот. И стандардно, старата варијанта, нека биде основната варијанта на вирусот, се, кога се тестира човек заразен со таа варијанта, се откриваат сите три гени и диагностиката тече супер. Кај овој, со променета една варијанта, е можно еден од тие три гени да не се амплифицира во тек на, односно да не се види во тек на поставката диагностичка. И тоа веќе, тоа е еден. Ако уште еден, а постојат три гени во поставката за диагностика, за да имаме поголема сигурност. Е сега, ако друга мутација се акумулира, трета, петта,
ги промени тие гени кои што со постоечкиве тестови се детектираат, е тогаш имаме реален проблем. Тогаш не можеме да ги детектираме, да ги диагностицираме практично пациентите. Тоа е една битна импликација. Како сега стојат работите, овие китови кои користат три гени, се базираат на амплифицирање на три гени, се се уште безбедни и добри за откривање на сите циркулирачки варианти. Втората важна импликација е дејствувањето на вакцините. Како вакцините ќе дали ќе дејствуваат и на новија? Тоа се уште не е докажано. Не е докажано. Не, во има Британија првични, продолжува вакцинацијата. Британија едно има првични податоци и се очекува вакцините, конкретно на Модерна и на Файзер, да ја покриваат и новата варијанта. Но тоа е оваа варијанта. Каква варијанта ќе имаме по 3 месеци, 6 месеци, тоа не знаем и од тој аспект е битно следењето на епидемиологијата и ширењето на разни варијанти. Овој пациент не е пријавил контакти и не бил во странство. Што тоа значи? Дека... Јас порадо не би коментирал за тоа, бидејќи морало да има некаков контакт за да се пренесе. Сега, дали пациентот знаел за тој контакт или не знаел, бидејќи не пријавил, предпоставувам дека не знаел за тој контакт, али некаде се заразил. Мене тоа ми индицира дека оваа варијација на коронавирусот веќе ја имаме во Македонија и некако се пренела. Како се пренела, немаме доволно податоци за да коментираме. Ама пак ќе напоменам, треба да се следи епидемиологијата, треба да се следи еволуцијата на вирусот, за да ги дознаеме сите овие работи. Да напоменам, напоменавме, науката е скапа, има и разни алтернативни финансиски модуси за инвестирање во наука. Има големи фармацевски компании кои поради јавен интерес или поради социјална одговорност, има простор да инвестираат во вакви пристапи за следење на еволуцијата на вирусот, бидејќи нив ги интересира и нас не интересира. Владите имаат сигурно одредени модуси за да финансираат следење исто на еволуцијата на вирусот, бидејќи напоменавме е многу релевантна. Во самата диагностика на секој дневно ниво, веројатно не, ама во самата еволуција и следење на епидемиологијата, дефинитивно да. Бидејќи, еве, напоменавме, оваа варијација има некак, предпоставуваме дека нема да има некој голем удел врз ефикасноста на вакцините, ќе има разлика во одговорот, ама нема да има диаметрален удел. Ама не знаеме дали со појавата на некој нов сој на вирус, а вирусите постојано еволуираат, дали ќе имаат или нема да имаат удел. Ќе се појават и нови. Ќе се појават и нови. Убавината, посебно на РНК вакцините, тие се флексибилна технологија. И доколку се појави некој нов вирус, бидејќи самата технологија е флексибилно, овие фармацевски компании. РНК ви се Модерна и западните вакцини. На BioNTech, Pfizer и Модерна. По детално за нив. Споменавте, зависи, дали зависи од генетиката, како не само новиот сој и воопшто коронавирусот или COVID-19, ќе помина кај некој пациент, некој се асимптоматски, некој да, со тешки последици, трети починуваат, коморбидитети, да, тоа веќе сите знаеме, но дали има и генетски предиспозиции? Секако зависи. Генетска предиспозиција има во секоја болест, практично во секоја инфективна, неинфективна, но до денес не се убаво дефинирани, не се јасно дефинирани варијантите генетски кои што може да укажат на една или друга насока во текот на болеста. Значи, секако постои, се спомнуваат некои интерферон, варианти, имуномодулатори на имуниот систем, медиатори во имуниот систем, кои што можат да бидат во една или друга варианта. Значи, некаква поврзаност се гледа, но таа објаснува некој 5, може би, еве, максимум 10% од тешките случаи. Кај другите 90%, овие варианти кои предходно се поврзани со тежок тек на болеста не се среќаваат. Значи, нешто сигурно има и имуниот систем е многу-многу комплексен и многу е различен од човек до човек, така што тие комбинации малку потешко се испитуваат, но секако за скоро време ќе имаме податоци за влијанието на одредени генски варианти и практично одредувањето на текот на
болеста уште пред болеста, да. Да, и веројатно објаснување зашто сите различно го да, дали мислам, вие нешто ја, имате такви некои истражувања, да, да се надоварзам и идеме во истата насока, посебно кај млади луѓе кои имале сериозна симптоматологија, бидејќи се млади и се многу интересни, идеме во насока на ретки болести, кај некои од нив се детектирани мутации, генерално се наоѓаат во некои имуни патеки, се наоѓаат интерферонска патека, генерално во сите имуни патеки, односно реакции на имуниот систем, кои се првата, од, ај не првата, али втората или третата одбранбена линија при вирусни инфекции. И сега кај тие млади луѓе, дел од овој механизам, бидејќи има губиток на функцијата, не функционира доволно добро и се јавуваат сериозни симптоми. Еве сега, затоа го земав лаптопов, отворив, има една публикација од 11 декември, кога се направени геномска асоциирани студии кај пациенти со сериозна симптоматологија versus пациенти со блага симптоматологија, и повторно се откриени некои мутации кои 1,5 до 2 пати го зголемуваат ризикот на тие луѓе кои ги носат тие мутации, за да имат посериозна симптоматологија versus поблага симптоматологија. И повторно се наоѓаат во тие имуни патеки. Дали интерферон, дали некој конектор во самата интерферонска патека, или генерално играта се наоѓа таму. Mm-hmm. И во наредни... Може ли едно лаичко прашање тука, бидејќи веќе навлеговте вака во навистина стручна тематика, децата не заболуваат од се само пренесувачи? Дали тука лежи некое објаснување и дали овие генетски некои предиспозиции, тие се од раѓање, не? Па да, децата ќе пораснат. Нели децата, дури и тинејџерите практично се само пренесувачи, дали тука може би лежи одговорот? Начелно пак, многу студии, значи веднаш кога почна чудото од пандемија, студии со огромни ресурси, луѓе, испитаници, технологии се започнати, се уште немаме сумарен резултат за јасно да знаеме зошто некој има тежок тек, зошто некој има лесен тек. Децата начелно не се разболуваат, бидејќи кај нив е малку поактивен вродениот имун систем, значи на повисоко ниво. А тој вродениот имун систем реагира многу брзо. Додека да се создадат антитела, се потребни 7, 10, 14 дена. Вродениот имун систем реагира во тек на 24 сати. И како тие имаат повисок степен на алертност, на возбуденост децата за вродениот имун систем, многу веројатно кај нив се случува средба со вирусот и брзо неутрализирање на вирусот. И тие не стигнуваат ни до симптоми. Друга исто така разлика помеѓу деца и помеѓу мали возрастни групи и повозрастни индивидуи е откриена, и лесен тек, тежен тек, тежок тек, во специфични цитокински концентрација. Тие цитокините се медиатори, молекули што координираат помеѓу различни имуни клетки. Составот на цитокините кај децата е еден, кај возрастните е друг. Таа комбинација, таа цитокинска мрежа кај младите, кај малите, ги прави многу по-версатилни, многу по-спремни брзо да реагираат на вирусната инфекција. И трето, децата особено, не младите, туку децата, со тие групирања во градинки, во училишта, многу кратно поминуваат корона во обичаени настинки, не SARS-CoV-2, туку корона настинки неколку пати во годината, и со тоа имаат некаков предходен имунитет кој не е специфичен, но сепак дава една вкрстена реактивност и овозможува пак полесно да поминат со новиот вирус. Значи, неколку се елементи... Значи, има објаснување има. И... Секако. Да, мислам, и кај децата, но таму не се бара и, нели... Лекот, бидејќи е невозможно кај возрастните, тоа да се предизвига. Мислам, и според статистика го гледаме трендот дека колку се наоѓате во повозрастна категорија, толку е поголема веројатноста да имате посилна симптоматологија или толку повеќе се зголема веројатноста за морталитет, односно која... за смртност. Иако кај нас морталитетот е меѓу 50 и 60 години највисокија, сколку што... мислам дека тука имаше да, некој исклучок, но таму и треба има влијање. Да, на клиниката Жан Митрев, каде што беше лекуван пациентот со новиот сој на вирусот, знам дека
вие сте генетичари во лабораторијата, но ме интересира дали беше ликуван со истите ликови како и сите други. За новиот сој, дали има други ликови или нешто различно од оно што веќе се користи за коронавирус? Јас предпоставувам дека колегите на интензивна нега, бидејќи не сум директно афилиран со нив, предпоставувам, а и ја од време на време ги следам во систем тие пациенти во однос на биохемиски маркери, во однос на крвни маркери и така натаму. Предпоставувам дека пациентот бил третиран подеднакво добро како и секој пациент со корона инфекција. Односно, моментално во однос на третманот и симптоматологијата не се преземаат поинакви мерки, туку се знае. Има одредени студии кои диктираат дека таков и таков третман е бенефитен за ковид пациенти. И тој третман се применува за сите пациенти кои имаат одредена симптоматологија и одредени биохемиски или крвни или имуни маркери. Така да они се раководат според одредена, како би ја дефинирал, одреден протокол, одредена рецептура на маркери, и според тоа, и според клиниката, и според симптомите. На крај ефектот од лековите, евентуално ги има потреба. Така, меѓутоа, вака одлуки, обшто нема препораки за различни. Нема препораки за различни лекови. Нема не се, сега за сега. Да. Пациентот кај кој открие новиот сој од Скопје. Да. Предпоставувам во ред. Она што сите го чекаме, и вие кажавте, се вакцините, кои за сега ги примат и пациентите кои се заразени од новиот сој на коронавирус. На таа тема разговарав со министерот за здравство Венко Филипче. Вакцини уште нема, но во тек е набавката. Во светот почна цела трговска војна околу и политичка битка околу набавката на вакцините. Да го слушнеме разговорот што попладнева го снимив со министерот Филипче. Господине Филипче, последните информации се дека вакцини преку COVAX системот за земјите надвор од Европската Унија ќе стигнат за 6 до 8 месеци. Дали тоа значи дека Македонија ќе ги добие вакцините дури некаде на крајот од летото? Кои се вашите последни информации? И дел од нашиот стручен тим, конкретно дел од работната група за вакцини, имаше состанок пред два дена со представници на COVAX и уште еден состанок е закажан за петок оваа недела, тоа значи задутре, на кој што очекуваме да ни кажат конкретно во кој период, колка ова количина на вакцини и од кој производител ќе стигна во земја. Најавата беше дека тоа ќе се случи во месец февруари. Истовремено ги очекуваме деталите од њујоршката канцеларија на представниците на компанијата Pfizer, за да ни укажат на техничките детали и всушност дозволата која што српските власти ја чекаат да ни отстапат дел од нивната количина и секако во оној дел што се однесува на нашиот договор, детали со детали за драфтот кој што исто така би требало според нивните најави да го добиеме во следниот период, ни укажа дека се навистина под голем притисок, дека со сите земји во светот ги имаат истите предизвици, се водат од она нивна глобална политика дека сакаат да имаат директен договор со секоја од земјите, да нема посредници од страна на другите компании, тоа од страна многу земји бара измена и на законската регулатива и во таа смисла е се и овие долги временски рокови. Дали вие ќе кажавте дека и со Кина сега преговарате за нивните вакцини, дали Кина веќе ни понуди, како што тврди опозицијата, 90.000 вакцини, тие биле одбиени? Не знам ја за таква понуда. Не сме имале никаква понуда од Кина. Тоа што ние сега го правиме е разговор со кинеските фабрики директно да овој склучиме договор да обезбедиме количина од 200.000 дози. Зошто? Поради тоа што сметаме дека процесот на имунизација кога ќе
почне, не треба да запре. Еве, гледаме дека сите соочени со истиот предизвик и недостатокот на соодветни количини на вакцини. Практично компаниите големи пред се Pfizer, која преднјачи сега во договорите присуството на пазарот, не може едноставно да ги испорача. Во Хрватска започна процес од имунизација и сега запре. А ние сакаме да со една одредена количина започнеме и потоа како ќе доаѓаат и другите вакцини преку двата други механизми, COVAX и договорот со Pfizer, едноставно тој процес да има континуитет. И во таа смисла е и нашата овој сегашна активност во однос на обезбедувањето на вакцините од Кина. Да, прилично хаотично изгледа секаде и Шпанија прекина со вакцинирање бидејќи ја нема втората доза, очигледно се ќе доцни многу. Што значи тоа? Дали вие најавивте олабавување на мерките? Дали тоа значи дека нема да се случи? Сега опасноста е многу поголема. А можеби вакцини ќе добиеме за неколку месеци. Ние за сега остануваме на овие мерки кои што се сега во важност. Единствено нешто што се случи е што повторно се врати угостителските објекти да работат до 21 часот и тоа беше се случи на 21 јануари. Согласно тогашната одлука да се скрати работното време за еден временски период кој што значеше пред новогодишни празници, после новогодишни празници, ризик за собери во домовите надвор во гостителските објекти. Така да мислам дека тие мерки го дадоа својот резултат. Во таа смисла практично секојдневно ја пратиме епидемиолошката ситуација. За сега нема да има никаква промена во однос на препораките, во однос на протоколите, по однос ниту на гостителските објекти, ниту на училиштата, ниту на градинките. Секако дека ја пратиме епидемиолошката ситуација, тука сме да препорачаме било што друго, ако приметиме дека има некаква промена. Сегашната бројка на новодиагностицирани случаи се движи во рамките на R0 факторот на преносливост под единица и така е подолг временски период. Прилично голем број на празни болнички кревети, дел од интерните оделенија повторно ја вршат својата нормална работа, празни кревети и на инфективната клиника, со една третина до една половина исполнето за работат ковид центрите ширум на државата. Во таа смисла целокупната епидемија, би рекол во овој момент, е прилично под контрола. Но тоа секако не значи дека треба да се олабавиме, да го спуштиме гардот. Се уште сме многу внимателни, гледаме што се случува во европските земји. Многу тешко е да се каже дали ова се должи на мутација на вирусот или не. Денеска добив информација дека за прв пат британскиот вирус е формата, вариацијата, мутацијата на вирусот која што беше детектирана во Велика Британија е откриена и во нашата земја. Се јавиа представници на лабораторијата во болницата Жан Митрев и сега ќе ги евалуираме и некој поголем број на материјали од некоја поширока група за да видиме и да утврдиме дали има евентуално некоја поширока застапеност. Овој случај е диагностициран пред десетина дена, а сега е направено генетското секвенционирање. Тоа значи дека вирусот, значи овој новиот сој на вирусот веќе е присутен во Македонија, го имало. Рековте ќе ја следите состојбата во сите земји, се зајакнува карантинот, локдаунот во Холандија, во Германија, а ние сме некако најлиберални, тоа е шокантно иако немаме вакцини. Дали новиот сој кој веќе е потврден ќе значи затегнување на мерките? Можно е доколку детектираме некакво зголемување на трансмисијата. Самиот по себе, британскиот сој, би рекол со овие мерки, со истите превентивни мерки кои што и до сега беа на сила, а не може превентивните мерки ниту суштината на превенцијата која што лежи во маските, дистанцата и така натаму, се однесува на сите форми на вирусот. Ние, за разлика од другите европски земји, имаме одлични резултати. Ве гледате како огромен број на диагностицирани случаи има во западноевропските земји. Повторно ќе кажам, многу тешко е да се сега каже со сигурност да се тврди дека тоа се должи на ова мутација на вирусот. Не е исклучено и затоа ја пратиме ситуацијата.
А дали се планира да се преговара за купување вакцини со други земји, како Русија, например, Куба има свој вакцини, или некоја друга земја кој ќе работи на вакцини против COVID-19? Ние сме отворени за буквално сите вакцини кои што се во моментот на пазарот. Знаеме од страна на експертите е тоа се тоа анализирано дека се сите развиени на безбедни платформи. Но мораме и да се однесуваме и тоа така го правиме согласно нашата стратегија да се обезбеди континуитет на вакцините. Да можеше да од една компанија се добие сосем доволен број на вакцини или од еден механизам, на пример Ковакс механизмот, ние ќе бевме комотни. Меѓутоа и самиот Ковакс механизам е соочен со предизвик заради тоа што и тие од страна на компаниите не може ги добијат посакуваните количини дози на вакцини. И затоа сега настапуваме и бараме од повеќе избори за да кога ќе почне процесот на имунизација, едноставно не запре. Кој е концептот, која е суштината на концептот? Значена е на количина за безбеден почеток, старт и први неколку недели на вакцини, месеци од страна на првата значена количина, што сега се обидуваме да добиеме од Кина, а потоа со нормалниот тек на достава на вакцините од останатите два механизми, Ковакс и со директниот договор со Pfizer. Зошто останавте затекнати, надевајки се дека ќе донираат вакцини другите земји? Од Бугарија не видовме никаква донација, чекаме Српската. Нели имавте информации по дипломатски пат, па дури по разузнавачки во Израел? Денеска се пофалие и српските власти дека според такви информации уште во мај обезбедиле купување вакцини. Каде потврли власта тука? Не, напротив, мислам дека бевме една од првите земји која што изреагира и по сите можни канали и директни преговори со компаниите Ковакс механизмот бевме спремни и настапивме. Имаме и соодветна уплата во Ковакс механизмот, гаранција, обезбедени средства за останатите количини. Едноставно станува збор за глобален недостаток на вакцини. Се соочуваат дури и европските земји во кои што вакцинацијата почна, па сега запред дел од земјите, на пример Италија, најавува тужби против компанијата Pfizer, така да ова е еден комплексен почеток. Многу е битно да се обезбеди да тој процес на имунизација има континуитет. И ние тоа ќе го обезбедиме. Кога ќе почне, наставно, процесот да не запре, како што се случи во некои од земјите членки на Европската Но линия. Имаше индиции дека ќе има проблеми со Ковакс уште во декември. Зошто тогаш не реагиравте, зошто тогаш не почнавте да преговарате со Кина, еве, например? Уште тогаш имавме прелиминарни контакти и како се отвараа можностите, ние така ги детализиравме преговорите и договорите. Ние сме, например, во контакт со компанијата Pfizer на вистина долго време. Во првиот момент кога ни укажаа дека има количина за нашата земја, ние ги почнавме и техничките преговори околу деталите. Така да буквално во целиот овој период од повеќе месеци сме целосно посветени да се обезбедат количините и на вистина ќе се обезбедат и ќе имаме безбеден процес на вакцинација, имаме целосно добро осмислена и веќе усвоена стратегија за имунизација. Точно се знае во моментот кога ќе пристигне вакцините од било каде и на било кое место, дали по Копнен или на било кој од аеродромите, како ќе се пречекаат, каде ќе се складираат, како ќе се дистрибуираат, кои ќе бидат првите кои што ќе ја примат, и на тој начин ќе покажеме дека системот е целосно спремен. Да, кога ќе дојдат, но во моментов не можете да кажете кога ќе дојдат првите вакцини. Како што најавивме, ќе стигнат во месец февруари, а сега не би сакал да шпекулирам со точни датуми, меѓутоа и тоа ќе може да кажеме за навистина многу кратко време. Ви благодарам многу, господине Филипче, за учеството во емисијата. Благодарам на поканата. Го слушнавме министерот Филипче, вакцини нема, но тој останува оптимист дека во февруари ќе дојдат и несени на победа. Прашање за двајцата вас. Доктор Петличковски, со која вакцина вие би се вакцинирали? Да ви ги понудат еве сите. Тука нема дилема. Моментално имаме 5 вакцини реални во оптек. Не знам која од нив кај нас ќе дојде, но таа што ќе дојде прва,
предпоставувам ги има поминато сите процеси за одобрување и ставање во промет, таа ми е доволно добра. Значи немам дилема дека ќе се вакцинирам дали со првата. Дали е на Pfizer, дали е AstraZeneca, да. Дали е кинеска Sinopharm, е се едно. Би сакал да е на Pfizer, оти е така доста модерна, актуелна, но немам апсолутно лошо мислење за ниједна од вакцините и прифаќам таа вакцина која што ќе имаме достапна. Вие со која вакцина? Јас останувам на истото мислење дека со првата вакцина која ќе биде достапна, би се вакцинирал, но доколку имаме избор некоја палета на десетина вакцини, според предходни студии, студии во фаза 1, фаза 2 и фаза 3, бидејќи не се поминати сите на фаза 3, најверојатно најдобриот пристап би бил да, ама треба да се направи студија за тоа, би бил комбинација на две вакцини, например, бидејќи дава една хетерогеност во имуниот одговор. И сите вакцини си имаат свои недостатоци и свои предности. Што значи тоа комбинација? Две дози, едната да биде кинеска, друга да например, на Pfizer? Да земеме класика, така? Да ја земеме кинеската вакцина, инактивиран вирус. Самиот вирус се зема вирусот, се деактивира. Односно, тој веќе не се дели во самата клетка која ќе се инјектира, но предизвикува имуноотговор. Е, сега тој имуноотговор, некој мислам дека 50 до 70% имуниот одговор е кон спајк протеинот, но има и имуноотговор кон други протеини од самиот вирус. А додека со вакцините на Pfizer, на Moderna, јаденовирусните, целата вакцина, односно целосниот имуноотговор е базиран само на спајк протеинот. Односно, има само еден целен таргет. Еден таргет преку врз кој се ствара имуноотговор. Кај кинеската вакцина заштитува од повеќе? Не би рекол така, бидејќи има други недостатоци некои. Например, на Pfizer и на Moderna вакцините предизвикуваат посилен имуноотговор, а додека кај кинеската, бидејќи инактивиран вирус, иако има поголемо портфолио на таргети, не предизвикува толку силен имуноотговор. Така да, имуногеноста е послаба на кинеската вакцина, односно силината на имуниот одговор, а додека силината на имуниот одговор е посилна кај РНК вакцините. А мислам дека најсилна според студиите е кај нова вакцината, таа е рекомбинантен протеин и таа буди најсилен имуниот одговор. Чија е таа вакцина? Мислам дека е американска. Американска. Моментално се работи трета фаза на Джонсон или на студии, не сум сигурен. И на Јансен, сега има и друга разлика. Дали самата вакцина неутрализира присуство на вирус во долен и во горен респираторен тракт или само во долен? Односно, ако делува само на долен респираторен тракт, вие нема да ја добиете болеста, но не гарантира дека нема да ја пренесете болеста, бидејќи преку горен респираторен тракт се пренесува. Има индикации сега најнови студии дека и на Pfizer и на Moderna вакцините ја намалуваат трансмисијата, ама не целосно. Студии во мајмуни викаат дека вакцината на Јансен и на Новавакс делуваат го неутрализираат вирусот и во долен респираторен тракт, односно ги негираат симптомите на ковид, и во горен респираторен тракт, односно ја неутрализираат преносливоста. Значи, така да ако ја примите вие таа вакцина, најверојатно нема да бидете преносител, ама сепак останува да видиме фаза 3 clinical trials, бидејќи сите овие експерименти се направени на мајмуни. Првата цел во вакцинирањето е пациентот да не се заболи или ако се заболи, да не се заболи сериозно. И во таа цел сите вакцини покажуваат одлични резултати, okay. Екстремно добри резултати. Значи, на серии од стотици илјади испитаници, 20-тина вакцинирани, зборам луѓе сега, 20-тина ќе се разболат, но никој од нив нема да се разболи сериозно. Е, тоа е првата придобивка и првата цел кон која се стремиме и тука нема ни една вакцина да омани. Ова со трансмисивноста е вториот битен елемент, но и нормално ние не очекуваме дека кога процесот на вакцинирање ќе почне, пандемијата ќе запре. Тоа нема да се случи преку ноќ. Затоа што вирусот ќе биде тука, ќе циркулира пак потешко отколку претходно, но тешки симптоми и тешка болест и смртни исходи нема да има. Ете, тоа е целта долгорочна зборан. Значи, во следнава година очекуваме да се намали смртноста. Зошто ќе нема смртни? Затоа како ќе се намали смртноста, бидејќи кога вакцинирањето ќе опфати голем процент на
луѓето. Вакцинираните луѓе нема да се разболуваат тешко. Тоа е поентата. А ако се веќе 60-70 уште подобро проценти од населението опфатени со вакцинацијата, тогаш и пренесувањето од човек на човек ќе биде многу потешко, многу покомплицирано. Ете тоа е. Во момент кога ние ќе имаме колективен имунитет, односно околу 70% имунизирано население, веќе нема да биде релевантно дали вакцината неутрализира преносливост или не, бидејќи нема да има на кој да се пренесе вирусот. Значи, и токму тоа е поентата. Да, 70% од... Да, поентата е да ја достигнеме таа бројка, некаде околу 70% на имунизирано население, односно население кое има некаков имунитет кон самиот вирус. И мислам дека после тоа веќе ќе ги видиме сите бенефити во наредните години и лека полека ќе се враќаме во некоја нормалност. Тоа е поентата. Првата поента е да не предизвикува сериозна болест. Бидејќи тоа е проблемот, тоа е срцето, тоа е јадрото на целата пандемија. Јадрото на целата пандемија е голема бројка на заразени луѓе, од кои одреден мал процент, имаат сериозни симптоми. За да се третираат тие сериозни симптоми, потребно ќе биде интензивно лекување. Има дефицит во интензивно лекување на светско ниво. Тоа е поентата. Да играме со тие бројки за ние да не стигнеме до тој дефицит на интензивно лекување, туку сека да имаме простор, да имаме кревети за нега на тие пациенти. Кога ќе стигнеме до таков колективен имунитет, мислам дека ќе бидеме многу близко до не до сузбивање целосно, туку до воспоставување на контрола врз целата ситуација. Да, доктор Кунгуловски спомена дека експериментите се вршени на животни најмногу, макар што имаше, се испробуваа вакцините и на луѓе. Најмногу сомнежи има затоа што вакцините се брзо направени. Дали е тоа оправдан сомнеж? Мислам дека малку зборуваме за процесот на создавање на вакцини и затоа малку е јасно. Односно, има уште луѓе на кои не им е јасно како стигнавме до вакцините и дали е безбедно да се користат. Прво, основната математика што треба да се направи е COVID-19 болеста е тешка болест за 20-тина можеби проценти од луѓето, од кои, значи од сите заболени, 2% умираат. На 100 милиони верифицирани COVID-19 пациенти во светот, на светско ниво, 2 милиони и повеќе веќе се мртви. Значи 2% имаме глобално смртност. Со вакцините, тој процент не да се намалува, исчезнува. Ние имаме 10-11 сериозни алергиски реакции на милион вакцинирани луѓе и тој таа споредба треба да ја правиме. Од аспект, дали е потребно или не е потребно да се вакцинираме. Значи, тука нема дилема, тоа е проста математика. По однос на времето за создавање на вакцини. Секоја вакцина, вклучително и овие нови вакцини, мора да помине строг процес на развој, контролиран процес на развој, за да биде одобрена. Тој процес вклучува прво предклинички испитувања, па потоа клинички испитувања. Во предклиничките испитувања се прават инвитро студии, значи клетки, култури, се гледа, функционира вакцината, го спречува вирусот да се размножува, не... една варијанта, втора, трета, петта, се избираат најдобрите. Потоа следат експерименти на животни. Кога и тука има добри резултати, завршуваат предклиничките испитувања, почнуваат клинички испитувања. Добро, кај сите овие вакцини, веројатно се направени сите фази, но сомневањата се, бидејќи ако немало вакцина која толку брзо се развила, со години се правени вакцините, ова е за практично неколку месеци. Да ви дадам само еден пример за брзината на развој на овие вакцини. Имало неколку предуслови кои помогнале да се развијат толку брзо овие вакцини. Прво, кога оваа пандемија би се десила пред 10 години, исходот би бил многу покатастрофален. Ние имавме за многу кратко време, кинезите го секвенционираа првиот геном на вирусот и за многу кратко време знаевме кој вирус е и со каков непријател си имаме работа. А предходно, 10 години пред тоа, ние немавме таква технологија за толку брзо време да го декодираме геномот на вирусот. Покрај тоа, за да направите вие студија една со десетици илјади луѓе,
со десетици илјади пациенти. Вие треба да имате, да ги најдете тие десетици илјади пациенти за некои други болести кои имат многу пониска преваленица, например ебола. Многу е по-комплексно вие да ги најдете тие луѓе. Има повалку болни. Има повалку болни. Тука има поголем број на луѓе кои сака да партиципираат во таа студија. Друга работа, бидејќи е светска пандемија и од интерес на сите земји, има многу поголем прилив на пари од самите влади за да се организираат овие студии. А предходно фармакомпаниите морале нели да буквално да калкулираат кога и како да ги организираат и да ги регрутираат тие студии. Има неколку фактори, но фактот е дека како и сите останати вакцини, и овие вакцини поминале низ сите стадиуми и низ истата ригорозна статистика пред да станат... Само што тука пред да излезат во јавност. Многу од процесите оделе паралелно. Не се чека да завршат пред клинички тие најизгледните. Веднаш почнуваат со клинички, во кои шо се испитува прво безбедноста, значи таа е врвен приоритет, потоа ефикасноста, и во трета фаза од клинички студии, од клинички испитувања, се испитува на голем број испитаници, а тој голем број испитаници вклучува 40, 50, 80 илјади луѓе. И овие пет вакцини за кои зборуваме, ги поминале тие процеси. Со тоа не завршува развојот и следењето на вакцините, почнува пост процес на следење, во кој шо на милиони, сега сме веќе над 70 милиони дози дадени, и многу да, веќе и ефектите од вакцината следење строго, пријавување се испитуваат во моментот. Со цел да имаме комплетно покриено. Уште едно прашање од овие јавни дебати на сите нас кои сме лајци, но засегнати од ова пандемија е колку едната или другата вакцина, бидејќи се различни како што убаво објаснивте, е по-погодна за да се прими, например, во Македонија, во споредба со сите вакцини што ние досега сме ги примиле. Наводно, вакцината која е од вирус, како кинеската, е нешто на кое нашите организми се може би понавикнати, а овие западните се... Не мислам нешто дека има друго. Дека има таква дистрибуција некаква различна на ефикасноста, бидејќи го вадам од отворена е таа јавна дебата. Конкретно Модерна правеше баш испитувања на различни етнички групи и во сите етнички групи ефикасноста е идентична, околу 94%. Значи разлика од и во Африка се опфатени, се правени дел од клиничките испитувања и во Јужна Америка и во Европа и нема разлика во ефикасноста. Значи најдобра е најефикасната вакцина, односно, уште подобро, најдобра е таа што ја имаме достапната вакцина. Нема дилема дека која била од овие ќе ни заврши многу работа во овој момент. Која идеја добиеме? Која идеја? Да, мислам тука, тука не ни треба веќе да дискутираме. Многу е јасно и многу е проста математиката, напоменавте. Ако се вакцинираме, знаеме кои се бенефитите. Ако не се вакцинираме, знаеме кои се ризикот. Може и така, и така ќе заврши. Но изборот е многу јасен. Многу луѓе мисла дека најдобриот избор е да не се вакцинираат и да не се заразат. Ама оваа втора опција да не се заразат не постои. Евентуално, доколку не се вакцинираат луѓето, сите ќе се заразат. Дали сега, дали за година дена, дали за 7-8 месеци, сите ќе се заразат. Не ни треба да ја дискутираме таа опција. Изборот е многу концизен и многу јасен. Треба да се вакцинираме, барем 70% од популацијата, да се стекне колективен имунитет. Да, така ќе излеземе од пандемијава, нема друг избор. Затоа ни требаат вакцини. Тука ќе направиме пауза за реклами и се враќаме на дебата. Гледате Топ тема, гости доктор Горан Кангуловски од клиниката Жан Митре. Кунгуловски. Се извинувам и Александар Петличковски, директор на Институтот за имунологија на Медицинскиот факултет. Зборуваме за COVID-19, новиот со и вакцините. Дали се знае оние што прележале COVID-19, имаат некаков имунитет, дали тие треба да се вакцинираат и кога? Па јас би му го предал подиумот на колегата, бидејќи е негово поле на експертиза, па ја би се надоврзал само. Ова е многу важно прашање и никој од авторитетите не дава концизен и јасен одговор по однос на тоа прашање. Многу е логично
ако некој прележал ковид, и веќе е јасно, дека има имунитет. И тој имунитет, како што кажав и претходно, е солиден и трае најмалку 8 месеци. Ние тоа може да го видиме. Кога гледаме со мерење на концентрација на специфични неутрализирачки антитела, создадени во одговор на инфекцијата. И веќе имаме и своји податоци, но и податоци од литературата на многу повеќе испитаници, потврдуваат дека антителата во солидна концентрација се присутни и 8 месеци после инфекцијата. Целта на вакцинирањето, конкретно Модерна и Pfizer РНК вакцините, е да создадат антитела. Тие доминантно го стимулираат така наречениот хуморален имун одговор и целта е создавање на циркулирачки антитела и памтечки клетки, што и покасно можат да создаваат антитела. Пациентите кои ја прележале болеста исто така имаат антитела и ние ако направиме анализата, мериме концентрација кај вакциниран или кај пациент со прележана болест, не може да направиме разлика од кај потекнале антителата и тој има антитела и тој има антитела. Затоа сметам дека е логично оние кои ја поминале болеста да не се вакцинираат. Има некои насоки од CDC, Центар за контрола на болести од Америка и од Светска здравствена организација кои шо велат. Тие кои шо ја поминале болеста, кои ја прележале болеста, не мора да се вакцинираат 3 месеци за CDC или 6 месеци за Светска здравствена организација. Но не велат, не треба да се вакцинираат. Тие викаат, не мора да се вакцинираат. Препорачуваат, да, изборено. Во наши услови, тие шо ја прележале болеста, не треба да се вакцинираат сега, бидејќи ние имаме голем проблем со тие шо не ја прележале болеста, за да го постигнеме што повисок процент на колективен имунитет. Значи, кај нас приоритет мора да бидат непрележаните. Но тие што ја прележале и не го пренесуваат веќе вирусот? Тие што ја прележале болеста, не го пренесуваат вирусот. Значи, ако не се вакцинираат, нема ни да го пренесуваат, така да не треба тоа да тоа е барем за оваа сезона. Не знаеме какви ќе се сознанијата по 2 години, следната зима, не знаеме. Но сега за сега, после 10 месеци, 11 месеци од пандемијата и повеќе, имунитетот е солиден. И нема зошто да се вакцинираат, особено не први. Но различно е количеството на антитела што го создаваат сите пациентите кои прележале ковид. Дали ќе важи за сите, дали ќе треба се направат, може би тестови за антитела, може би тоа да биде некако мозак. Мислам дека тука ќе се согласиме сите, дека не е битно или не е, до некаде е релевантно, ама не целосно, колку имате, туку дали имате доволно. Ако имате доволно, тоа е тоа. Ако некоја бројка единица од 10 е доволно вие за да имате имунитет према следна инфекција, а сте направиле 100, останатите 90 не се ни толку релевантни. Сега сакам да се надоврзам, имуниот одговор, имунитетот не е само антитела. Има многу делови од таа имуна патека кои се дел од имуниот одговор. Има одредени студии во кои сега излезе пред скоро една во Science, во кои се следат пациенти за разни типови на параметри од имуниот одговор. IgG антитела, ама IgG против spike протеин, против N-ген, против RBD доменот од spike протеинот, се следат сите тие антитела. Се следи дали има меморијски B клетки. Се следи дали има меморијски Т клетки. Ако има меморијски Т клетки, кои субтипови на Т клетки има? И испаѓа дека, генерално, студијата е правена до 8 месеци, до 8-миот месец, генерално, има некоја тенденција на благо опаѓање на антителата, на IgG антителата, но најверојатно, големо најверојатно, тие луѓе, иако имат намален број на антитела, тоа нема никаков ефект врз нивниот имунитет. Исто така, во истата студија е утврдено дека дури после 8 месеци бројот на B меморијски клетки е непроменет. Дури е малку повисок од самиот старт на инфекцијата и останува непроменет. Реперкусија, која е реперкусијата од тоа? Доколку вие имате меморијски B клетки, а тоа ти се фабриките кои произведуваат антитела. Вие имате меморија, вие имате една фабрика која во секој момент е спремна да произведе антитела. Да. И сега при следниот контакт со вирусот, вие ќе имате минимален контакт со вирусот, имуниот систем
или безбедносниот систем на организмот, го детектира вирусот и активира таа фабрика на Б клетки да произведуваат mm-hmm. антитела. Како така да вие ама активира да, екстра да, ефикасно. Тој вториот пат не треба 14 дена за да се создадат антитела. Mm-hmm. Веднаш. Сати требаат. Тоа е разликата, така што? Споменавте вие околу имунитетот дека имате едно истражување на институтот што кои се наодите? Па наодите се дека антителата се тука. Трендот на опаѓање е тука исто така, значи, но тоа е нормално. Таман работа ние од секоја болест да ги чуваме сите антитела што сме ги создале при средба и борба со секој патоген, па нема место во циркулацијата за толку антитела. Значи, концептот по кој што функционира имуниот систем е создавам антитела, сретнувам антиген, кон тој конкретен антиген, патоген, се создава бурна реакција со многу антитела и после тоа се запамтува контактот за приследна средба со овој истиот да биде имуниот систем ефикасен. Дали создаваме некаков колективен имунитет? Создаваме. Тоа е исто, и дали тука имаме некакви истражувања? Нашите испитаници не се рандом популација, не се случајна популација, туку се насочена луѓе кои поминале, луѓе кои мислат дека поминале, значи малце се поскринирани по... И тој процентот на луѓе кај кои откриваме антитела во значајна концентрација е доста висок. Во на дневно ниво, например, е над 50%. Ама тоа се избрани, пак ќе кажам, тестирани луѓе. А мислам дека сега ова не се многу пресметувани бројки, се така од представа. Мислам дека во моментот сигурно сме над 40% прележани индивидуи и ни фали релативно малку да стигнеме, тоа се 40 детектирани зборам. Ако пресметаме малку и со оние кои што не се тестирале воопшто, кои што не се во системот во евиденција, можно е да сме и подобри од 40%. Значи ни фали уште малку за значајно да ја олесниме состојбата со епидемијата. Така, околу 40% од населението, од генералното население, да, во државата, са, го прележале 30-40, дали асимптоматски, повеќето асимптоматски, така е, очигледно, сите и имаат имунитет, други, тоа е голем, и веќе е создаден да, имунитет. Да. Али сепак, бидејќи овие се селектирани индивидуи, за ова сепак треба една рандомизирана студија која ќе не однесе во една или друга насока и ќе не донесе до најблиската бројка на реално имунизирани. Така, тоа е најреално, најреален испитаници, бидејќи и самите тестови за антитела на пример имаат одредена сензитивност и спецификитет. Со таа одредена сензитивност и спецификитет се доаѓа до одредени проценти на позитивна и негативна предиктивна вредност, односно колку од тие испитаници кај кои е детектиран позитивен одговор имаат навистина позитивен одговор. И сега како превалинцата на болеста се зголемува, толку таа бројка е попрецизна. И затоа сите овие фактори во една таква контролирана рандомизирана студија треба да се земат во обзир за да дојдеме до прецизна бројка, за да дојдеме до една прецизна, за да дојдеме до една прецизна бројка. Тоа се гледа индиректно преку вакви студии, се гледа индиректно преку самата епидемиологија на болеста, преку самото пренесување на болеста. Колку повеќе имунизирани има, толку е, нели, толку пренесувањето на болеста се намалува во популацијата и според вакви индиректни индикатори се гледа тоа, но за да стигнеме до вистинската, до концизната бројка, која верувам дека никој не ја знае во Македонија, треба една контролирана, рандомизирана научна студија. Так. Така, се надевам дека... Затоа викаме дека постојано викаме дека... Дека властите конечно ќе слушнат дека треба дека да инвестираат е релевантна. Е, да, најдобар... Најдобар доказ дека треба да се инвестира за да знаеме во каква состојба. Има реакции на постоечките вакцини, различни се, има. Се мери успешност. Во моментов која вакцина би можела да кажеме дека е најсигурна од сите овие кои се понудени, ако има сега, повторно, ако сите, можам таков термин да исполитам. Доколку не беа сигурни, немаше да добијат одобрувања. Значи, сите вакцини што се во оптек, со одобрувања од Велика Британија, од CDC, од Соединетите Американски држави, сите се Русија, сите се со поминати студии за безбедносен профил и сите се безбедни. Различни Руската вакцини... Руската е само во Русија. Не е само мислам, во Русија. Или мислам... е испитана. Да, некои... Па е, меѓутоа најмалку... Од Србија, од
мислам дека во Обединените арапски емирати се користи, Бразил да не имаш. Кинеската во Обединените арапски емирати. Да, кинеска е. Кинеските се повеќе. Значи сите, како и секој лек, и вакцините се имаат определени несакани ефекти кои се лесни несакани ефекти. Тешките несакани ефекти се анафилактични реакции или сериозни алергиски реакции. Но тие се исклучително ретки. И за нив не треба да се размислуваме. Тоа се појавува и кај други вакцини. Се појавува, например, се појавува и кај вакцината на грипот. Навистина, кај вакцина против грип има околу две такви сериозни алергиски реакции на милион вакцинирани. Кај COVID има 10-11 сериозни алергиски реакции. Но 999.000 поминуваат без такви несакани и 950 и 90 поминуваат без такви несакани ефекти, значи немаме проблем, а имаме проблем со приказни, со лажни вести, како ова во Норвешка беше приказната во Норвешка, да, дека 23 лица умреле после вакцинирање со вакцината со COVID. Но тоа беше Facebook вест. Институтот за јавно здравје Норвешки покренал истражување да ја провери веродостојноста и стигнале до кај 13-14 и немало никаква поврзаност. Не знам дали продолжија тоа, деновиве се случуваше. Но да, заклучокот е дека битка, војна што велиме за вакцини, сега ќе има веројатно и повеќе вакви. Па да, вести. Секој ден ги слушаме. Дали ги има, дали може некој што го прележал COVID-19 да не создаде антитела? Дали има и такви? Може. Такви случаи? Па јас верувам, може. Верувам дека има такви, ама тоа не ни алудира дека тие луѓе не развиле имун одговор. Бидејќи реков има повеќе параметри кои го дефинираат имуниот одговор. Исто сега малце тоа во технологија навлегуваме. Дали развиле или не развиле антитела? Дали развиле или не развиле детектибилни, односно антитела кои се детектираат со тековнава технологија? Рековме, не знаеме колку од тие антитела се доволни за да предизвикаат некаков имунитет. Немаме, најверојатно, ке ни треба, барем јас би сакал да има некаков алгоритам од повеќе параметри од имуниот систем кој вика, доколку имате антитела толку и толку или имате Б клетки меморијски толку и толку, вие имате имунитет. Доколку имате под тоа, имате парцијален имунитет. Доколку имате под таа граница, немате имунитет, али мислам дека за тоа ќе бидат потребни едни огромни студии, но сепак би било интересно да се знае тој алгоритам за да престанеме да дискутираме на оваа тема. Тестови се прават. Зошто се случува да има и негативен и позитивен исход од тестот за краток период? Ниеден тест не е 100% сигурен, нити специфичен, нити сензитивен. Зависи како се зел примерокот, зависи колкава е концентрацијата на вирусот, техничка постапка е, подлежи на грешки, подлежи на лажно позитивни реакции, може да се смеша, не знам, една капка. Тоа често се проблемаше. Дори пациенти со сите симптоми покажува негативен, па дури третиот. Времето покажа... кога се зема материјалот, исто така многу исто битно. Така е... Значи, човек е позитивен за PCR тест, има детектибилен вирус во дишниот тракт, некој 7-8 дена. Ако после две недели тој може повторно да биде болен и тешки симптоми да има, но вирусот нема да се детектира. Тоа не значи дека нема COVID. Е, тука антителата ќе помогнат, ќе покажат. Ќе помогнат. Но исто така би сакал да додадам, бидејќи интимно работиве на оваа проблематика, нас многу ни е јасно тоа, дека и многу ни е поимливо, дека доколку се тестира во еден момент, доколку примерокот се земе во еден момент и даде позитивен резултат, се земе во некој нареден момент да даде негативен резултат. Тоа ти е кај пациенти, кај луѓе кои имат многу ниска концентрација на вирус во самиот горен респираторен тракт. Да ви дадам еден... Некогаш го детектира, една метафора. PCR методите се многу сензитивни. Например, ако единицата која детектирате едно зрно ориз, така? Они детектираат едно зрно ориз. Вие имате еден сад. И во тој сад имате милиони зрна на ориз. И ако земете со раката, во секој момент вие кога имате милиони или милиарди зрна ориз, ќе офатите неколку зрнца. И сите тие пациенти кои имат многу висока концентрација на вирус, без разлика вие дали ќе ги тестирате денеска или утре, ќе имате позитивен резултат.
Но доколку во садот 1 литар имате 10 зрнца ориз, 9 од 10 пати вие нема да земете зрно ориз од самиот сад. Еден од тие 10 пати кога ќе го земете тоа зрнце ориз ќе биде позитивен, останатите 10 ќе биде негативен, бидејќи има многу ниска концентрација на вирус. Примерок. И да. Затоа таа ја викаме таа интермитентност, односно кај некои пациенти дури после 2 негативни тестови после недела дена е детектиран позитивен сигнал, ама тој позитивен сигнал знаеме дека е некоја трага на вирусот, дека има повторно заразување, а не е повторно заразување, туку ние дека сме детектирале некоја заостаната, некој фосил од вирусот. Една или две молекули сме детектирале во реакцијата бидејќи PCR методата значи, е многу, многу сензитивна. И за крај, Македонија, веројатно во споредба со другите европски земји, во моментов има најблаги мерки. Еве се враќа администрацијата на работа од 1 февруари. Кафеаните работа до 9 се најава, може ке работат до подоцна. Границите ни се отворени, не тестираме ние. На граници аеродромот ни е отворен, имаме комуникација меѓу градови, значи немаме воопшто строги мерки. Вакцини уште нема. Што според вас, може би ќе дојдат и за неколку месеци, може би во февруари, како што вели министерот Филипче. Што мислите вие за тоа? Дистанцирањето е единствената константа од почеток на пандемијата до сега и ќе продолжи да важи. Значи, дистанцирањето е многу важно за контролирање на ширењето на вирусот. Особено во услови кога неаме опфат голем на население со вакцинирање, не ни е јасно кога ќе почне и на тоа треба да се инсистира. Ова со одењето на работа не мислам дека е проблем, бидејќи со зачувување, со пазење, со внимавање на мерките, може да се функционира на работа. Поголем проблем се социјалните дружења во затворен простор, во кафани, е за тоа треба сериозно да се размисли. Дали е време за олабавување на тие мерки, бидејќи трендот, бројките ни се добри, имаме добри шанси со строго придржување на мерките за дистанцирање да ги задржиме додека не стигнат вакцините. Да, никако на тамошно олабавување. Не е време за олабавување. Да. Кој е вашиот став? Мојот став е дека пак треба да тргнеме од науката. Знаеме дека факторите за пренесување на коронавирусот се неносење на маски, подолго присуство во затворен, невентилиран простор, бидејќи вирусот се пренесува и аеросолно. Капково се пренесува генерално во една фамилија, бидејќи нели со кивање се изфрлаат тие капки, но кај... Јас мислам дека еден од поголемите проблеми е тоа аеросолно пренесување. Вие се наоѓате во една просторија која е непроветрена и во таа просторија имаме ситни аеросоли кои не паѓаат како капките на земја, туку постојано циркулираат во воздухот. И вие доколку останете неколку сати во таа просторија, а во таа просторија ја делите со некој инфициран со коронавирусот, еве да земеме со висок титар на коронавирусот, многу е голема веројатноста дека ќе се заразите од самиот коронавирус. Дури јас би рекол, една добра мерка би била, сега ова е само моје мислење, да има некаков индикатор колку проветрени се, например, кафаните или колку проветрени се просториите во кои работите. Доколку имате добро проветрување, веројатно сте вие на побезбедната страна. Доколку нема соодветно проветрување, веројатно не сте на толку безбедна страна. И сите тие фактори кои ќе се искомбинираат, маски, дистанца, редовно проветрување, добра циркулација и добра размена на воздух, веќе доаѓаме во една побезбедна средина. И затоа јас би рекол дека добро е да имаме некакви маркери за безбедност. Доколку некоја установа или некој комерцијален објект не ги исполнува тие индикатори за безбедност, најверојатно не треба да работи, но доколку ги исполнува тие индикатори за безбедност, тоа треба да се дефинираат. Сега, кој ќе ги дефинира, како ќе ги дефинира, треба да оставиме на експерти на светско ниво. Добро, веројатно и препораки. Но секако не е олабавување на секако тамошно... не одата во олабавување, туку во контролирање на ситуацијата. Колку ќе успееме да исконтролираме ситуацијата, сепак зависи од науката. Затоа, сите мерки кои сме ги преземали и кои треба да се преземат, треба да бидат базирани на силна и на ригорозна наука. Ви благодарам за учеството во вечерашната топ тема. Тука е крајот на емисијата. Останете на Тилма, имајте убава вечер.